Во дневникот на регионалната О2 телевизија ќе гледате. Охрид неодамна доби три подземни контейнери во централното градско подрачје преку проектот на Центарот за развој на југозападниот Плански регион. Охридјани има можност да се запознаат со извидничкото движење. Отчет на ВМРО ДПМН е за сработеното во последните 10 години. Генералниот секретар на СДСМ Оливер Спасовски во посета на Охрид. Денеска е меѓународниот ден на слепи лица. Промоција на бесплатниот телефонски број 0800-77-800 за заштита на човекови права. Овој човек има стил вози Цитроен, е мотото на денешната акција на компанијата Цитроен. Со даноци во борба против дебелината. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме денеска. Вообичаено започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Подземните контейнери си ја покажуваат својата функционалност. Извидничкиот караван на градскиот плоштад во Охрид. Ракетен напад во близина на туристичкото одморалиште Кемер. Останете со нас. Првиот дневник на регионалната телевизија О2 е во 16 часот и 30 минути. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Подземните контейнери кои неодамна беа поставени во централното градско подрачје даваат добри резултати. Веќе ја нема непријатната миризба на таа улица која се ширеше од класичните контейнери. Со подземните контейнери се намалуваат и трошоците на јавното предпријатие Комуналец. Сликата е подобра, а се врши и поголема заштита на животната средина. Вакви контейнери се поставени и во Струга, во рамките на проектот на Центарот за развој на југозападниот Плански регион. Охрид неодамна доби три подземни контейнери во централното градско подрачје. Контейнерите беа поставени преку проект на Центарот за развој на југозападниот Плански регион во Охрид и даваат добри резултати. Позитивни ефекти има во текот на туристичката сезона, кога посетителите во Охрид и Струга се поштедени од непријатната миризба што се ширеше од класичните контейнери. Охрид е четврта поред општина во која што инсталиравме такви подземни контейнери. Предходно инсталиравме во Струга и Дебар и Кичево, а додека во Охрид имаме најголема платформа, значи во кај другите беше 3 по 1,1 метри кубни, во Охрид се 3 по 3,3 метри кубни контейнери, значи најголеми по волумен. Подземните контейнери се нови современи методи во складирањето и подигнувањето на отпадот со што поефикасно се решава проблемот со комуналниот отпад. На овај начин, значи со подземните, го решаваме тие да се отстранат што беа надвор контейнерите. Практично и во ек на туристичката сезона, кога има најголема количина на отпад, ќе треба само еднаш да ги празнат, бидејќи некаде околу 5 до 6 тони вкупно ќе се собираат доколку се наполнат тие три големи контейнери. И тоа сигурно ќе се подига во период кога нема фреквенција по улиците и така натаму. Според испитувањата што ги вршеле од Центарот за развој на југозападниот Плански регион, досега 7 пати дневно во текот на туристичката сезона се празнеле обичните контейнери, додека со овие подземни контейнери истото се намали на 1 до 2 пати во зависност од периодот, со што се намалуваат трошоците, сликата е подобра, а се врши и поголема заштита на животната средина. По Скопје, Свети Николе, Велес и Штип, извидничкиот караван денеска на градскиот плоштад Свети Климент Охридски во Охрид. Охридјани се запознаа со извидниците и извидничкото движење. Во тоа им помагаа членовите на извидничкиот одред Пионер од Охрид, како и од другите одреди кои беа присутни и одговорни за неколку часовната забава со многу игри, работилници и активности во центарот на Охрид.
извиднички караван на градскиот плоштад Свети Климент Охридски во Охрид. Охриѓани имаа можност да се запознаат со извидниците и извидничкото движење. Николче Костовски од извидничкиот одред Пионер од Охрид истакна дека целта на извидничкиот караван е да се потикнат младите да бидат вклучени и да водат активен живот преку извидничката организација. Извидништвото представува една голема филозофија за неживење која мора да се која се применува на секаде низ светот. Во извидници може да се научат многу работи. Пред се, денеска сме дојдени овде да промовираме дел од нашите активности кои до сега сме ги реализирале и кои ќе ги реализираме во текот на оваа година и следната година. Преку извидничкиот караван, младите ќе имаат можност да се вклучат во извидничката организација, програмите на Сојузот на извидници на Македонија и преку нив да ги развијат своите вештини. Извидниците во моментот, значи, завршивме со надпреварите кои не следува во текот на целата година. Сега почнуваме со реализација на проекти. Пред се аплицираме на места каде што можеме да добиеме проекти, односно за да го подобриме начинот на живење во извидништвото. Односно, наједен поголем така проект кој го приготвуваме покрај Игри без граници кој ќе се одржи после второто полугодие. Извидничкиот караван е организиран од Сојузот на извидници на Македонија, а е поддржан од Civica Mobilitas, програма на Швајцарската агенција за развој и соработка за поддршка на граѓанското општество во Македонија. Владеачката партија ВМРО-ДПМНЕ преку панел дискусија даде отчет за сработеното во последниве 10 години. Отворени 160.000 работни места, инвестиции во инфраструктурата, директна поддршка за земјоделците, повисоки плати и пензии и уште ред поволности за граѓаните на Македонија, посочија владините министри од редовите на ВМРО-ДПМНЕ. Преку панел дискусија, владините министри од редовите на ВМРО-ДПМНЕ го започнаа викендот на отчетност, реални проекти и дела. Како што истакнаа министрите, во овие последни 10 години отворени се голем број работни места. Намалена е стапката на невработеност, како и направени се големи инвестициски зафати во делот на инфраструктурата. Министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски на панел дискусијата потенцираше дека градежништвото е моторот на македонската економија и дека во Македонија се градат автопати локални и регионални, како и експресни патишта. Ако тргнете од Скопје кон Велес, веќе го завршивме патот, целосно се реконструираше, сега ги работиме и тунелите. Исто така, веќе сме во започнување на нова постапка на рехабилитација на коридорот 10 на најлошата делница, тоа е Неготино Демиркапија. Сите имале можност да го поминат тој дел, доста оштетена делница, веќе е подпишан договор, веќе започнаа градежни активности, инвестиција од преку 6 милиони евра. Се гради нов автопат од Демиркапија кон Смоквица, односно кон Гевгелија. И тоа е во полн ек, јас очекувам следната година официјално да го пуштиме. До крајот на годинава бројот на вработените во компаниите со странски капитал ќе се искачи на 18.000, најави директорот на слободните економски зони Виктор Мизо. Според него влезот на странските инвестиции во земјава ја зголемил цената на пазарот на трудот. Ние од земја која до пред само неколку години сме имале само 60% покриеност на увозот со извоз, сега таа бројка е веќе околу 71%, што значи дека софистицирани производи, дали се тоа автобуси, дали се тоа катализатори, дали се тоа воздушни перничиња, дали се тоа електронски компоненти, креираат многу зголемена додадена вредност која е се создава овдека во Македонија и заради тоа активно имаме не само зголемување на извозот, туку и зголемување на покриеноста на увозот со извоз. Ова беше првата панел дискусија. Денеска се зборуваше за жените во политиката, а на трибините зборува и ветераните и основачите на ВМРО-ДПМНЕ. За недела е најавен голем собир, каде ќе се обрати и лидерот на партијата Никола Груевски. Генералниот секретар на СДСМ Оливер Спасовски денеска беше во партиска работна посета на Охрид. Времето на неодговорни политичари завршува. Новата одговорна и транспарентна влада по промените во декември што ќе ја предводи СДСМ ќе работи исклучиво за вас граѓаните, потенцираше Спасовски. Секој буџетски денар мора да биде на увид на граѓаните и тоа брзо ќе се случи. Времето на неодговорни политичари завршува, истакна генералниот секретар на СДСМ Оливер Спасовски, кој беше во партиска работна посета на Охрид. Ќе овозможиме на сите граѓани
да имат редовни и точни информации во кои проекти се вложуваат вашите пари што се сливаат во буџетот на Република Македонија. Сите државни институции ќе имаат обврска да објавуваат детални месечни извештаи за сите исплатени пари од буџетот. Спасовски нагласува дека сите овие податоци ќе треба да бидат објавени на страната на Министерството за финансии, заедно со образложенија за преземените активности, а со ова секој граѓанин во секое време ќе може да изврши увид во буџетот на Република Македонија и да биде контролор над власта. Генералниот секретар на СДСМ не даде прецизен и концизен одговор на новинарското прашање во врска со најавата на лидерот на СДСМ Зоран Заев за двојазичност во Република Македонија. Тој се огради да даде конкретен одговор, потенцирајќи само дека тоа прашање е законски регулирано. Социјалдемократскиот сојуз има јасен став по ова прашање. Уставот на Република Македонија и законите го имаат регулирано прашањето на употреба на јазиците и тоа е моделот и тоа е рамката во која што треба да се движиме. Според Спасовске, новата одговорна и транспарентна влада по промените во декември што ќе ја предводи СДСМ, ќе работи исклучиво за граѓаните. Денеска во Охрид се промовираше бесплатниот телефонски број 0800-77-800 за заштита на човекови права. Тимот на проектот на УСАИД за заштита на човековите права заедно со Македонското здружение на млади правници ги запозна граѓаните на Охрид со активностите предвидени во проектот заштита на човекови права, со посебен фокус на бесплатната правна помош за жртвите, како и правното застапување пред домашни и меѓународни судови. На градскиот плоштад во Охрид се промовираше проектот «Заштита на човекови права» со посебен фокус на бесплатната правна помош за жртви на повреди на човекови права, како и правното застапување пред домашни и меѓународни судови. Денеска сме тука од проектот на УСЕ «Заштита на човековите права», имплементиран од страна на Македонското здружение на млади правници, и правиме промоција на бесплатниот телефонски број 0800-77-800. Тоа е телефон на кој може да се јават сите граѓани Република Македонија секој работен ден од 8:30 до 16:30 часот. Проектот е спроведуван на Македонското здружение на млади правници и возможуваме застапување во судски постапки. Преку програмата за практиканска работа, проектот ќе им помогне на младите правници во идентификување и спречување на повреди на човековите права, како и во обезбедување на заштита, како дел од нивните професионални активности. Со самата повреда на човековите права, луѓето добиваат, значи закажуваме средба, добиваат правен совет и потоа значи може да поведат постапка пред надлежните органи. Почнуваме од денеска од плоштадот во Охрид, имаме и низ другите градови на Република Македонија, со тоа што очекуваме дека со самото тоа луѓето ќе бидат запознаени и ќе ги пријавуваат човековите права, односно какво прекршување имаат. Оваа линија постои веќе 2 години. Се надеваме дека со ова ќе ги охрабриме и охриѓани да се јават и да поведат постапки за заштита на овие човекови права, додава Цветановска. Проектот на УСЕИД за заштита на човековите права е програма со време трајање од 3 години, која има цел да допринесе кон унапредување на заштитата и на човековите права, како и демократските вредности во Република Македонија, преку правна едукација, стратешко застапување и зајакнување на правни професионалци и граѓански организации. Штандот на проектот ќе биде поставен јутре на плоштадот Свети Климент Охридски од 12 до 15 часот. Денеска се одбележа и меѓународниот ден на слепи лица или светскиот ден на белиот стап, кој од Обединетите нации е признат како символ на слепи лица, зошто им овозможува поголема мобилност и учество во заедницата. Сојузот на слепи лица од Охрид денеска го одбележа овој ден со свечена седница во просториите на сојузот. Со свечена седница сојузот на слепи лица од Охрид го одбележа меѓународниот ден на слепи лица. На седницата се разговараше за активностите на сојузот кој ги презема во текот на целата година и кој ги има предвидено до крајот на оваа година, а беа слушнати и барањата на членовите и нивните проблеми во поглед на решавање на истите. Дружењето на слепи лица работи перманентно преку целата година со свои програмски активности. Се трудиме да ги ангажираме на сите можни места во областа на културата. Имавме меѓународен музички концерт во Охрид. Организираме излети, разни спортски манифестации и, меѓу другото, ова година Националниот сојуз на слепи
прославува 70 години од своето основање, значи 70 години постоење, работа и борба да подобра иднина на слепите. Според Джајковски, слепите лица веќе не се на маргините на општеството. За нив е возможно соодветно школување во Државното училиште за рехабилитација на деца и младинци со оштетен вид Димитар Влахов од Скопје, а со тоа тие се оспособуваат за работа и соодветна екзистенција. Те можеме да кажеме дека не се на маргините со нивното школување во Заводот за слепи деца и младинци Димитар Влахов во Скопје. Тие се оспособуваат за одредени области, така да можеме да ги вработиме, заштитни работилници. Можеме да кажеме дека во Охрид постоја некои заштитни работилници кои солидно работат, имаме добра соработка со нив, значи остваруваат приходи за живот. А покрај тоа за лицата кои имаат 97%, 98% изгубен вид до 100%, остваривме право за бенефиција за слепило. Во Сојузот на слепи лица од Охрид гравитираат околу 70 активни членови, од кои 3 деца кои се на школување во Скопје. Но овие лица треба да им се посвети внимание 365 дена, а не само на овој, додава Джајковски. Светската здравствена организација вели дека од даночувањето на зашекерените пијалоци ќе стават под контрола епидемијата на прекумерна тежина. Според организацијата, прекумерното конзумирање на шекер е главната причина за глобалниот проблем со дебелината. Организацијата ги повика владите да воведат данок на засладените пијалоци, со што би се намалило конзумирањето и би се подобрило здравјето на луѓето. Алармантни се податоците на Светската здравствена организација од 2014 година кои покажуваат дека дури 42 милиони деца помлади од 5 години се со прекумерна тежина, бројка што се зголемила за околу 11 милиони во изминативе 15 години. Половина од овие деца живеат во Азија, а 25% во Африка. Според организацијата, нездравата исхрана е причина за зголемениот број лица со диабетес. Податоците покажуваат дека повеќе од 422 милиони луѓе се борат со диабетесот, а годишно 1,5 милиони умираат како резултат на оваа болест. Конзумирањето на шекер, вклучувајќи ги и засладените пијалоци, е еден од главните фактори за глобалниот проблем со диабетесот и дебелината. Координаторот на одделот за превенција на незаразни болести во Светската здравствена организација вели дека оданочувањето на засладените пијалоци ќе намали конзумацијата и ќе спаси голем број на животи. Со зголемувањето на данокот ќе се зголеми цената на пијалоците за 20%, што пропорционално би довело до намалување за 20% на потрошувачката односно конзумирањето. Освен тоа, на тој начин можеме да ја постигнеме целта, а тоа е намалување на бројот на лица кои имаат здравствени проблеми поради дебелината и диабетесот. Тој вели дека откако во 2014 година во Мексико цената на засладените пијалоци пораснала за 10%, потрошувачката се намалила за 6% до крајот на годината, а кај посиромашното население се намалила за 17%. Според извештајот на Светската здравствена организација, Кина се наоѓа на првото место со 43 милиони мажи и 46 милиони жени кои имаат проблем со дебелината. На второ место се Америка со 41,7 милиони мажи и 46 милиони жени кои се борат со дебелината. Светската здравствена организација препорачува луѓето да конзумираат помалку од 10% шекери, а за повеќе здравствени придобивки конзумирањето да го намали на 5%. Предупредуваат луѓето да бидат внимателни, бидејќи шекерот го има насекаде. Например, една лажица кетчап содржи една лажица шекер, а просечна количина житарки за појадок содржи околу 4 лажици шекер. Овој човек има стил вози Цитроен. Е мотото на денешната акција на компанијата Цитроен. Охриѓани, но и бројните гости беа сведоци на една интересна акција на Inside Auto, охридскиот дилер на возилата Citroen. Акција на Citroen во Охрид, овој човек има стил вози Citroen. Охриѓани, но и бројните гости денес во Охрид беа сведоци на навистина интересна акција на Inside Auto, охридскиот дилер на возила на Citroen. Поубавото топло и сончево време и големата раздвиженост на градскиот плоштад, тимот на Citroen заврза по еден балон со надпис «Овој човек има стил вози Citroen» на возилата од оваа реномирана компанија кои беа паркирани во центарот на градот. Гледката беше интересна и прифатена од граѓаните
граѓаните кои пија кафе по охридските кафе барови, а особено од најмладите. Компанијата Inside Auto, чиј салон се наоѓа на улицата 15 корпус број 116 во Охрид, е овластен застапник на возилата од гамата на Citroen за Охрид. Денешната акција е само почеток. Наскоро очекувајте многу изненадувања и интересни акции од вашиот Citroen, велат од Inside Auto. Во денешното издание на Дневникот во вестите од спортот ве известуваме за шестата рунда од ракометната Суперлига, каде Охридскиот ракометен клуб ќе ги одмери силите со Битолски Пелистер на гостински терен. Во спортскиот блок и за синоќешниот надпревар на женскиот ракометен клуб Вардар во спортската сала Јане Сандански во Скопје на премиерата од новата сезона во Лигата на шампионите. Следуваат и останатите вести од спортот. Охридските ракометари во шестата рунда од Суперлигата гостуваат во Битола, а силите ќе ги одмерат со ракометниот гигант и некогашен првак Пелистер. Охридјани во дерби без метката влегуваат со серија од три победи и голема желба за надигрување со моменталниот лидер на табелата. Предходно, во подготвителниот период, Охрид Пелистер одиграа еден надпревар, кој заврши без победник 23-23, што наговестува одлична ракометна представа во дербито од шестата рунда. Времето денеска во регионов беше сончево со мала до умерена облачност. Од недела под влијание на влажна воздушна маса ќе преовладува променливо облачно време со повремени врнежи од дожд. Утринските температури малку ќе се покачат, а дневните веќе од понеделник ќе бидат пониски за 3 до 5 степени. Повеќе врнежи со услови за краткотрајна нестабилност на југот ќе има и од недела попладне и во ноќта кон понеделник. Следува Одва Метео. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија, имајте пријатно попладне.